Почитувани слушатели и драги пријатели на пополноцната програма, добра вечер. Или ако сам управно се договориме, може да биде и добар ден. Во тој случај, еве уште еден ден започнува со ноќ. Не барајте символика, кога веќе знаете дека многу денови знаат да бидат поцрни од најцрната ноќ. А зошто е ноќта црна и дали и за тоа е виновен некој наш човек, не знам да ви кажам. Но затоа знам дека ноќва не сме со вас заради оние кои денот го претворат во ноќ, туку заради вас кои ноќта ја претворате во ден. Затоа поздрав до сите ноќни профили и амфаси, фабрички, третосменци, рецепционери, милиционери, стражари, комуналци, бурекчи, колпортери, дежурни сестри и лекари, железничари, млекари, роденденџи и разни веселџи и ини профи разболини во чии раце е судбината и убавината на денот што ќе дојде. Во ова време на недоволна одговорност, сепак има еден одговорен човек. Се разбира, ноќва тоа сум јас, во случај некој од вас да заспие крај радиоприемникот. Затоа, на работа, на труд, драги мои. Долга е ноќва за сите вас, па и за мене. Да ја осветлиме со една нежна, нежна песна. Саноќ седам трено, саноќ мислам. А тоа е и шанса за пополночно танцување. На пополночната програма, во овој миг се наоѓам во ливницата на нашата железарница, што туку се излива како врела магма челикот и на најдобар начин покажува како се кали челикот овде со третата смена во нашата железарница. Покрај мене е еден од работниците високо квалификуван, бевте. Ова ви е втора ноќ како што работите, не? Да. И ќе успеете ли овие два слободни дена да се одморите некако? Не, јас мислам, доволни се тие два дена, али
Тоа не би можело за еден ваков работник што работи на ова тешко место, работно место, зашто тука се работи на големи температури, кои што има зрачење и све, зашто ние не можеме да издржуваме на тие температури големи. И затоа мислам дека тоа време... Како ви минува слободното време, овие два дена сега што ќе ги имате? Слободното време, првиот ден ние го минуваме во спиење, највише во спиење, а другиот ден тек така дома седиме со фамилија, со деца и тоа ни е нас кратко многу. Одите ли често на боледување? Ние не можеме да одиме на болување, бидејќи нас, ако идеме на болување, многу ни скратуваат од платата, од личниот доход. Кога сме кај доходот, дали е личен на вистина, колку тој ве стимулира за работа, колку взимате месечен личен доход? Видите, ние зијаме просечен личен доход, мислам јас зијам негде околу 2 милиони. Па може ли да се испадне накрај со 2 милиони? Сопругата работи ли? Не, сопругата не ми работи. Јас сам работам и јас со тие пари јас не можам воопшто да искочам на крај. Драги слушатели, верувам дека и вам ви е јасно како може да се живее со две стари милиончина. Јас останувам без каментар, но затоа имам музика. Овие нежни звуци, драги пријатели, да не разнежат премногу па да задремеме на работните места. Тоа веќе не би било убаво спрема работниот народ кој спие, имајќи целосна доверба во нас. Затоа еве неведнаш на разговор кај вас на вашите ноќни работни места. Ви се јавувам од текстилната фабрика Прогрес, каде што работничките од третата смена забрзано работат на контингент од кошули и блузони за странскиот пазар. Во Германија, Белгија и Холандија ќе бидат испорачани 160.000 кошули и 60.000 блузони. Па може да се каже дека Прогрес е една од нашите успешни извознички и дека овде извозот не е рамен на увозот. Тоест, се што извезуваат не им се враќа назад. Ноќва тече, тече и одминува. Тече и Вардар, но не одминува. Само не подсетува и ова утро да не ги заборавиме рибарите. Среќно, другари рибари. Немојте да се лутите, зашто веднаш ќе ви кажам дека за ноќва и утрово сите риби се расположени да излезат насуво. Малите рибчиња враќајте ги назад. Може би за да пораснат или за да ги изедат големите. А вие ако сте мажи, патете ги големите риби. И уште еднаш, среќен риболов, другари. Наместо поздрав, драги ноќни пријатели, невино и неискусно осамнува зората, вели поетот. Да, има нешто детинско во зората. Има игра, има надеж. Но никој не треба да се игра со оние во кои се надева.